Во пожарот што утрово ја зафати зградата на Градежниот и архитектонскиот факултет изгореа два кабинети. Во пожарот кој бил локализиран со 12 противпожарни возила нема повредени ниту професори, ниту студенти. Се работи за најстарата зграда на Универзитетот Свети Кирил и Методија, а по денешната средба со градоначалникот на Скопје и со ректорот на универзитетот, деканот на Градежен Огнен Марина рече дека ќе се бара решение за преместување на овие два факултети. Изминатиот период биле разгледани четири предлози за реформи на целокупниот безбедносно-разузнавачки систем, но и да се регулира следењето на комуникациите. Најприфатлив според директорот на УБК Горан Николовски е формирање на независна владина агенција која ќе биде надлежна во делот на техничката улога за следење на комуникациите, но нема да може да прислушува. Американскиот актер Кевин Спејси ќе биде избришан од веќе завршен холивудски филм по обвинувањата за сексуален напад на малолетник. Неговата улога во Сите пари на светот на режисерот Ридли Скот треба да се преработи, неговите сцени повторно да се појават во филмот, но во улогата ќе биде Кристофер Пламер.